Изложбата «Остави печат на твоето постоење» се одржа вчера во Моноспитало. Идејата на ваквиот етноцентар за рурален развој е запознавање на младите со историската култура на овој регион и зачувување на ваквите предмети. Вчера во село Моноспитово во општина Босилово се одржа младинска акција за уредување во етностил на Центарот за рурален развој. Содржината на ваквата манифестација беше од културен карактер, поддржана со изведбите на фолклорните групи на Моноспитово и изложба од кавалџи од штука. Идејата на ваквата изложба е да се зачуваат предметите од историски карактер, кои датираат уште од пред многу години, да се спречи нивното распаѓање и притоа да се соберат на едно место како што се харпониите и гон долите. Можеш ли да ни кажеш на кратко зошто служи овој предмет? Може. Ова е чурила, ова е бутум и служи за правење на матеница. Ова е ношва и служи за месење на леп. Дикер за копање. Чајката се корисела за ловење риби во блатото, каде што водата е навистина питка. Значи е лејка и служи за црпање на вода, а ова е тука каца и што така служи за грозје, кој што става грозје во него и го гмечат и со од грозјето извадуваат вино, а другото што останува секако дека го вара таракија. Плитка резба на ореово дрво која пресалва жнење на рогус и треска во моноспитско плапо. Ентеритер за домакинство, синје и домакински предмети. Исто така, идејата на ваквиот етноцентар е и да се донираат вакви предмети од граѓаните на Моноспитово, кои ги имаат дома и да ги донираат во центарот. Почитуван градоначалник. Почитувани советници, почитувани гости, младите од Обштина Босилово, денеска ја отвараат оваа изложба под мотото «Остави печат за твоето постоење». Обштина Босилово е урбана обштина, која брзо се модернизира, но младите знаат да ја почитуваат традицијата, нивните вредности и символи кои се печат на нивното постоење, на претходните генерации. А на нас, младите, ни останува со честно работење да оставим печат на нашето време. Оваа изложба ја собра младите од Унија на млади сили на ВМРО ДПМН од Обштина Босилово преку прилогот домакинствата. Исто така ве поканувам во наредни денови кои што имаат можност да дојдат да ја посетат и да остават свој белег за нашето постоење. Доаѓаме во Центарот за креативен развој и алтернативен туризам во Моноспитово, кој Обштина Босилово го реализираше преку ИПА програма за прекогранична соработка со Република Бугарија. Значи целиот тој дел што значише тврди мерки, односно градежниот дел е завршен и останува уште еден дел да го завршиме и мислам дека сега до крајот несен треба се заврши, меѓутоа главното е завршено. Значи не остана, бидејќи тука е предвидено, има одреден број на простори, одредена квадратура и предвидено е да има една етнособа во која треба да има, така да кажам, експонати кои се поврзани со нашето минато, со нашите традиции и една соба која е наменета за експонати од Моноспитовско блато. Од Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН од Општина Босилово за една идеја да направат една акција, значи таа етнособа да биде наполнета со такви предмети, односно да најдат дома кај своите домашни, сите што се заинтересирани да донираат такви стари предмети, да бидат едноставно дел од овој објект. Освен со изложбата «Остави печат за своето постоење» на стари предмети, ваквата манифестација беше обележена и со играорни групи и пеење. Инаку Центарот за креативен развој и алтернативен туризам во Моноспитово, Општина Босилово го реализираше овој проект преку ИПАРТ програмата за прекогранична соработка со Република Бугарија, изјави градоначалникот Лјупчо Колев. Заинтересираните граѓани, освен што може да го посетат етноцентарот во Моноспитово, може и да учествуваат во донацијата. Со тоа
конкретно собата ќе биде пополната со предмети кои што представуваат историски дел на Моноспитово и Општина Босилово.